Доколку дојде на власт, левица на пратениците им подготвува автобуски превоз од и до парламентот, објави на Facebook статус пратеникот Борислав Крмов. Дома со автобус, пратеничката плата е доволна за пат, храна, престој во Скопје и плюс 25% донација за партијат. Се друго е грабеж и безобразие на оваа бедна и напатена земја. Ние овде не сме да профитираме на народот, туку да бидеме негов глас во законодавниот дом. Напиша Крмов. Статусот на Крмов лови внимание, но што за овој став мислат некои од неговите колеги пратеници? Дали пратениците треба да живеат и работат како студенти? Сметам дека е изводливо и практично за тие кои што живеат и престојуваат во Скопје, за тие кои што секојдневно патуваат и се враќаат, е помалку изводливо и помалку практично, затоа што не секогаш има директни линии до сите градови, и имајќи предвид дека некогаш седниците завршуваат и во доцните ноќни часови, кога што практично нема автобуски линии. Поради обврските кои што ги имаме во парламентот, во зависност од времето, по комисиите се уште не се почнати со работа, мислам дека физички неизводливо со автобус да се патува до собранието и нас. Заради тоа што имаме седници кои што почнуваат рано наутро, имаме седници кои што завршуваат и во доцните ноќни часови. Освен за пратениците, Крмов сличен предлог има и за министрите. Да скусат малку од трошоците, требало и тие. Се до предизвестно време, кога култните Силвана Бонева и Мира Стојчевска не наплатија несоборливо рекордни сметки за патни трошоци, патувањето со лични автомобили беше исплатливо. Но сега, веќе е поинаку. Јас лично сметам дека тие треба да се движат на ниво на автобуска карта. Практично и со најновите и последни измени, тие помалку или повеќе се на нивото на автобуска карта со пресметена амортизација. Не ги знам реалните проценти кои што се запатни трошкови, мада во моментов не ме интересира. И во овој период секое патување кое што го имавме до собранието и назад си е намаличен трошок. И покрај ова Крмов и Левица сметаат дека пратениците заслужуваат автобус и ништо повеќе. Еве што за оваа идеја мислат анкетираните граѓани. Па би требало, а не коло обично да плаќа. Со автобус најдобро. Нема трошкови толку, онака има трошкови. Државата удава. И пешки од мене нека одат. И взимат доста пари. И они нека плакат со автобус или уедна кола, пет души, готово. Не со автобус ке одат, па со човек ке одат. Седи со колники и носиме да бе. Па секако, како секој нормален град мора да оде и кај него. Шо им, каква протекција има тоа? И не оде на работа и взима патни трошкови. Тоа е катастрофа.